Последна информација после вчерашниот протест од генералниот директор дека денеска ќе се направат напори да се обезбедат средства и да се исплати платата на вработените, но тоа не е решение за нас како вработени, бидејќи се уште стравуваме дека ќе има исплата на плата, редовна исплата на плата во нареден период. Затоа како синдикати, синдикалните организации на Македонска пошта итно ќе одржат состанок и ќе без разлика на тоа ние не збориме сега дали е техничка влада, ова веќе со години го бараме. Пред 2,5 години имавме организација и на штрајк и едно од приоритетите барања на штрајкот беа токму и тоа да се отпочне со реформи и владата еднаш за секогаш да застане позади Македонска пошта.